Границата за станување ДД во Обврзник веднаш да се врати на 2 милиони денари, а потоа да се отвори широка дебата преку која ќе се одлучи колкав да биде прагот од 2019 година и кои се категории ќе влезат во режимот на овој данок, предлага поранешниот министер за финансии Никола Поповски. Според него, физичките лица со високи приходи треба да платјаат ДДВ, но начинот на кој тоа сега се спроведува не е соодветен. Едно од можните решенија, кое е присутно во многу земји, е физичките лица со високи приходи да бидат обврзани да отворат фирми, вели Поповски. За тој дел на деловни активности што ги извршуваат како физички лица да ги претворат во извршување на деловни активности од страна на своите правни лица и тогаш ДДВ-то ќе се циркулира нормално. Сега тоа не постои, кај нас има традиција физичките лица да издаваат, на пример, има 20 дуќани, 15 стана и ги издава како физичко лице. И на тоа не платиа ништо. Ако га би било правно лице, ќе се плати прво ДДВ, после ќе се плати даноци на доходите што ги остварува. Дел од стопанствениците очекуваат поместување на границата. Малите и средните претпријатија не треба да се оптоварат со дополнителни давачки и административни обврски кон државата, туку напротив, неопходно е нивно олабавување, вели Дрилјон Исени од Стопанската комора на Северозападна Македонија. На сега ќе вери претендонт. Ако оваа влада претендира да го поддржува бизнисот, ќе биде добар чекор границата за данокот на додадена вредност да се зголеми на 2 милиони денари, бидејќи малите претпријатија тогаш ќе можат да се фокусираат на нивната деловна дејност, а не да се занимаваат со административните обврски кон УЈП. Прагот за станување ДДВ обврзник во 2000-та година при воведувањето на овој данок изнесуваше 1 милион денари. Потоа беше зголемуван во неколку наврати, за од 2015-та година повторно да биде воспоставена сегашната граница од 1 милион денари или нешто над 16.000 евра. Во Хрватска, овој праг од 1. јануари 2018 година изнесува 300.000 куни, односно околу 40.000 евра. Границата за станување ДДВ обврзник во Србија е уште повисока и е позиционирана на 8 милиони динари или речиси 70.000 евра.